Во текот на 2016 година општина Кочани изврши асфалтирање на делови од улиците Први мај во село Долни Подлог, Гиго Данилов во село Мојанци, Маршал Тито во село Оризари, Маршал Тито во село Горни Подлог, Михајло Арсов во село Прибачево, Борис Евтимов во село Тркање, Велин Стојанов и Малина Побиванова во Кочани, кракови од улицата Љупчо Сантов и Григор Парличев во село Грдовци, довршување на улиците Орце Николов десен и лев дел, Мородвишка епископија, Димитар Лазаров, Македонска, Разловечко востание и улицата 15-ти македонски корпус, Пиринска, Ѓорче Петров и 554 во местото викано Прокарка. Во 2016 година се изврши асфалтирање на повеќе општински патишта и улици со донација од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој. Делови од општински патишта во село Лешки и село Јастребник, село Полаки, излетничко место Пониква, Гоце Делчев во село Оризари, асфалтирање на улица во село Нивичани и машинско порамнување и тампонирање на земјен пат помеѓу Оризови ниви во местото викано Слатина. Во 2016 година се изврши и бетонирање на пристапни улици во општината, и тоа краци на улиците Скопска, Вита Поп Јорданова, 14-та бригада, Сремска, бетонирање на улицата Илинденска, крак од улицата Ѓорче Петров и крак на улицата Коста Рацин. Локалната самоуправа учествуваше со испорака на готов бетон 475 метри кубни за бетонирање на улици, потпорни ѕидови и тротоари на улици со учество на граѓаните со работна рака. Во текот на 2016 година се изградија армирано бетонски потпорни ѕидови на улиците Карпошово востание, Љупчо Сантов, Стамен Манов и крак од улицата 9 мај, Пито Гули, улицата Осоговска, Анеско Мало во село Оризари, улицата Разловечко востание, улица Душан Петрески, улица Македонска, улица Шукри Шаин, улица Ѓорче Петров, улица Пиринска, улица Крсте Петков Мисирков, Велјко Влаховиќ Оризари, улица 7 септември, Страшо Арбапче на Белски дол во село Бели, во село Прибачево и два потпорни ѕида на општински пат Кочани — Бране Градче. Беше извршено машинско пробивање, прочистување и порамнување на општинските патишта во местото викано Крушка, село Полаки, потоа од школото во Полаки до Лисо Брдо во Рамно Брдо, Полаки до Бабиште, Полаки до Борово Брдо, местото викано Усова чешма пресечено, местото викано Лаки во село Градче, село Новосело, место викано Ајдар, место викано Качаник, Бизиково, Припор школо, Варадинци, место викано Крушка, манастир Свети Спас, место викано Крушка, место викано Качаник, Ширината, Рајчани, Свиланово, Водопад, Јастребник, Аеродром, Ајдар во село Небојане, во местото викано Крушка во Новосело, пробивање на дел од улици за викенд населби во место викано Пониква, пробивање на пат во место викано Усова чешма и Суво Брдо, пробивање на дел од пат во село Јастребник во местото викано Мангово пладниште и Костиндол во Бела Река, прочистување на одрони на потек Кочани — Брана Градче, Бела Река и Пазарски пат. Имајќи го во предвид експлоатациониот век на асфалтираните коловозни конструкции од 20 години, оштетувањата на коловозот се особено изразени на општинскиот пат Кочани — село Бели, село Нивичани, село Пантелеи, село Рајчани, на кој треба да се изврши реконструкција и санација со поставување нов асфалтен слој од 5 сантиметри и санација на поизразените оштетувања.